Новите времиња влијаеа и на британскиот Морган, која имаше најдолговечната гама возила во целата светска автомобилска индустрија. И покрај изгледот, моделите сега му се нови, представени пред 3-4 години. Но дури и тоа кратко време беше доволно најконзервативниот производител на автомобили да се зафати со нивен редизајн, за што како причина може да се каже дека се подготвуваат за настап на американскиот пазар. Како и да е, Плус 4, кој е прв представен обновен модел, има прилично модерна алуминиумска платформа под својата ретро каросерија, сега со лед светлосни групи. Тие генерално гледано визуелно го растоваруваат предниот дел, а и назад зафатите, каде сега се само две наместо четири округли светла, се со слична намера. Внатрешноста нема да ја коментираме, а во долгиот нос и понатаму се наоѓа дволитарскиот битурбо мотор од БМВ со 255 коњски сили, кој може да се комбинира со шестстепен мануелен или осумстепен автоматски менувач. За поголема удобност и подобра стабилност, ослонувањето е значително унапредено и сега вклучува и подесливи амортизери. Продажбата стартува идниот месец по цени кои пораснаа на 75.000 фунти.